Хрватските и бугарските инвеститори заинтересирани за македонските акции. Интересни се фармацевскиот сектор, осигурителниот и прехранбената индустрија, велат директорите на Софиската и Загребската берза. Тие заедно со македонската берза со грантот ЕБОР во висина од 540.000 евра и 80.000 евра за заедничко учество, ќе вложат во техничко решение за платформа за прекугранично тргување со харти од вредност. Се очекува да профункционира за една година. Хрватските инвеститори особено се заинтересирани за акциите на алкалоид, бидејќи во Хрватска нема ниту една фармацевска компанија која котира на берзата. Тоа е сектор кој на инвеститорите им е многу интересен во кризни времиња, бидејќи се смета за дефанзивен. Но тоа е само еден од примерите, а јас гледам примери и во прехранбената индустрија. Пензиските фондови во Бугарија се шират кон другите пазари и природно е да сакаат да бидат присутни во Македонија. Доколку нема заеднички интерес за секој од трите берзи, денешниот проект нема да има никаква логика. За идејата за регионално поврзување на трите берзи со Европската банка за обнова и развој се преговара две години. Формирањето на СЕЕ Линк, компанијата основана од Софиската, Македонската и Загребската берза, за представникот на ЕБОР, е значајна за зголемување на ликвидноста на пазарите на капитал во југоисточна Европа. СЕЕ Линк ќе придонесе за стандардизација и подобрување на финансиски услуги во регионот, правејќи ги поатрактивни за меѓународни инвеститори, вклучувајќи и ЕБОР. Се стремиме кон формирање на еден системски и редовен канал на следење на пазарите во регионот и помеѓу регионалните инвеститори, но и зголемување на визибилноста и атрактивноста на сите овие берзи вон од овој регион и привлекување на тие поголеми странски портфолио инвеститори. Финалното технолошко решение ќе им даде можност на членките на сите три берзи за директно разменување на налозите за тргување помеѓу себе.